Општина Кавадарци и оваа година по четврти пат објави јавен повик за надоместување на дел од трошоците на граѓаните на подрачјето на Општина Кавадарци за набавка на енергетско ефикасни грејни тела. Оваа година од буџетот на општината се издвоени 1 200 000 денари за оваа намена. За таа цел, согласно јавниот повик, кој што беше објавен од 28.5.2021 година, заклучно до 16.6.2021 година, имаат поднесено вкупно 209 апликанти. Право на учество имаат полнолетни граѓани на општината, кои што се докажува со копија од лична карта, да имаат купено и вградено во своите домови енергетско ефикасно грејно тело, како и досега да го немаат искористено субвенција по оваа основа од буџетот на општина Кавадарци. Заедно со барањето кои што го доставуваат граѓаните, требаше да имаат поднесено и копија од лична карта, копија од трансакциона сметка, извод од банка или оригинал фискална сметка. Исто така сакаме да напоменеме дека има една одредба во јавниот повик и тоа дека од едно семејство може да добие само еден барател. Во случај да бидат извлечени двајца или повеќе апликанти од едно семејство, право на добивка на субвенција ќе има само прво извлечениот. По завршувањето на јавниот повик, општината има формирано комисија за проверка на лице место на терен, кој што ќе треба да увиде дали грејните тела се монтирани на соодветната адреса. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.